На 42-та седница на Советот на Општина Кочани, која е закажана за 17 февруари, сабота, во 11 часот, на дневен ред се само три точки и тоа од сферата на урбанизмот. Се работи за предлог одлуки за донесување на детални урбанистички планови за градска четврт 5, потоа за градска четврт 14 и детален урбанистички план за градска четврт 6 од генералниот урбанистички план за град Кочани. Самата седница и точките од дневниот ред имаат итен карактер, бидејќи треба да се донесат предизборните процеси, бидејќи доколку тоа не се случи, целата постапка за нивно усвојување ќе мора да се повтори, што е процес кој би траел подолг период и нови трошоци. Неофицијално за урбанистичките планови 14 и 5 имало ветување дека заклучно со 16 февруари согласностите ќе бидат доставени до општината од страна на Министерството за транспорт и врски, а неизвестна е судбината на ДУП-от број 6. Доколку пак ветувањата не се исполнат, седницата најверојатно ќе биде одложена, а постапките за дуповите ќе се вратат од почеток, но по парламентарните избори. Во тој случај целокупните постапки ќе се одолговлекуваат неколку години, а значително ќе се зголемат и трошоците.